во Тетово, уште јас кога и сум роден, 22-га година, е формирано културно-уметничко друштво Бинички. Кога навршив ја 17-18 години, се учленив у тој хор, као хориста. И понатаму учествував во него, каде тоа друштво навистина многу беше прочуено вака како во земјата, па така идеше во и, уште и во иностранство да приредува концерти. За тебе.
Песмата која се пое за Епса Димушова, таа ми беше моја братучеда. Тогај доаѓа под нашите пенџери и пее ја серенада на нашата Епса. На пример, ги свршували, ги мажеле, каде што они самите не знаеле за кого се мажи, кој утре ќе биде брачен другар во животот и слични работи. Thank you.
Јас уште како дете од 12 години почнав да идам по своите пред мои стари другари кои што свирева со инструменти виолине, гитаре, мандолине, примој и така. После едно известно време ме задува другарите тие постари, со нив идев и свирев во еден оркестар кој се викаше Слога. И со тој оркестар идевмо свакој пут да свирамо. Матиниња смо давале, чајанки на вечер, онда по серенади смо ишле многу. По тие серенади имам многу големи успомени, кои тие успомени никогаш не можам да ги заборавам, ради тоа што имам на сеќавање неколку кои можам да ги напомнам, да ви кажам. На едно место свиравме кај што ми беше девојката моја и еден стар човек, еден од тука, испадна со бастун у раке и сакаше да трча по нас да не удира. Ја да се покажам пред девојката дека не сакам да бегам, да се не срамам, идем у супрот на него, си офатив за бастунот и тој кој ме виде кој сум, рече, а, извините, ајдете кај нас дома. И право ми си отиднавме кај него дома, свите, цела компанија, почнавме тамо да свиримо, ни изнесе тој јадене, пиене, цела ноќ сме останали до сабајлето. Yeah.